Сѐ поголем е бројот на дуќани во централното градско подрачје, на чии излези стои „Се издава“. Празни трговски објекти стојат и на главните улици, за кои некогаш беше невозможно да се изнајмат, како што се примерите со улицата од автобуската станица кон градскиот парк или во продолжение по таканаречената Бутикџиска. Дуќани зјаат празни и се издаваат и по улиците покрај кеот на Кочанска река и во трговскиот центар, кои се меѓу најатрактивните локации. Покрај тоа, тешко им оди и на сопствениците на дуќани во новоизградените стамбени објекти. Причини за затворањето на сѐ повеќе трговски објекти и фирми има повеќе, меѓутоа една од основните е намалената куповна моќ на граѓаните и неповолната бизнис клима во градот, како и во населените места кои гравитираат кон Кочани. Ако бутикџиите своевремено се фалеа дека значаен дел од прометот им прават купувачите од Делчево, Берово и другите градчиња на истокот, сега се жалат дека тие практично го одминуваат Кочани и пазаруваат во Штип. Единствено нешто позначаен промет се остварува околу матурските прослави на почетокот на учебната година и за време на новогодишните и божиќните празници. Ама откако се појави пандемијата со COVID-19 и тие прометни шпицеви драстично се намалија и ни оддалеку не се доволни за да обезбедат опстанок и егзистенција на малите трговски бизниси.